Радио мрежа канал 77 на второто издание на меѓународниот надпревар Гастромак и овде помеѓу повеќе од 30 суди кои што одлучуваат за наградените и Саша Мишич, на некој начин и колега кога станува збор за медиуми, бидејќи и водител на емисијата Пеколна кујна. Добар ден, како се чувствувате при краја надпреварот и кои се вашите впечатоци? Добар дан и вама, боли вас нашо. Какав е утисак мој? Доста ме питали, јел тако? Па сад је већ и при крају, сад иде Black Box, то значи мало тежа варијанта такмичења, кулинара, угостителја и кувара. И као судија могу да кажем да су интензивни, да су креативни и да су млади. И да су, кажем, јаки. Добри играчи, добри кувари. Тоа е резултат. Дали по нешто Гастромак во Македонија се разликува од другите вакви интернационални надпревари? О, да, наравно да се разликува. Голема разлика. У чему разлика? У разлику, оно, срдачни прием, домаћински однос, веома је велики домаћин ова манифестација, и овде се осећа душа Балкана и свако се осеќа добро. Тоа е разлика со други манифестации. Како професионален готвач, која е она нишка внатрешна која што ја всадува таа љубов кон готвењето? Јас сум још млад. Ја тек 25 година радим у кулинарство. Тоа е мало. Мислим да се треба 200 година некој да ради као кувар, да би разумео све шта постои, шта покреће. Али, могу да кажем шта мене покретало. Мене покретала бака. Она ми је показала да како уме домаће да настане, да сваки дан неко се обрадује кад се спрема, растеже пита, кад се прави гибаница, бурек, сир, сирење. Тако да, мислим, крене веома рано та љубав, интересовање и онда, наравно, у школи. Ако имаш ту љубав, имаш интерес, ти остаеш кувар, и не само кувар као професија, него, ја мислим, то прелази у позив. Ти си кувар цел свој живот и ништа друго више никад. Значи, једном кувар увек добар човек. Јас ви благодарам и пријатен престој до крај во Македонија. Хвала, велики поздрав за Македонију. Легендата на бивши југословенските простори кога станува збор за областа на готвење е господинот Стево Карапанџа, кој што е присутен овде на Гастромак во Струмица и еден од 33 суди кои што одлучуваат за наградените. Добар ден, добро дојдовте и како се чувствувате во Струмица? Јако лепо. Лепи градич, лепе девојке. Овај објекат овде где се налазимо е заиста идеален за оваку једну манифестацију и од почетка е све било онако како треба. Ево, сад смо практично и на крају. Јас ке кажам, мали тајни на големите мајстори на кујната. Тоа она по што вие сте препознатливи заедно со Оливер Млакар, со кој што долги години бевте на телевизиските екрани во времето на бивша Југославија, поранешна Југославија. Дали после долги години повторно се имате вратено на ТВ екраните или не? Не, не, више не. Јас сам, нечу речи да сам своје одрадио. Дакле, радио сам ту емисију 20 година. Мислим да е тоа доволно. Ја кажем, Джеми Оливер није био ни роден кад сам ја почео. А данас видите да готово све телевизије имају те своје програме, толико е таа кухиња позната. Али морам вас још да допуним, да сам 10 година радио са Ивом Сердаром. Да, пред Оливером. Прије тога, онда био Млакар. А први 10 година режисер емисије био Ангел Миладинов. Да. Да не смемо да заборавимо, и после Саша Залепугин. Има ли разлика помеѓу тогашните кулинарски шоу програми и денешните?
Pa dobro, Vegeta je bila sama po sebi jedna lijepa emisija koja je trajala dobrih 5 minuta, tako da smo imali vremena pokazati od početka do kraja kompletno jelo. Dosta edukativna, nije bilo samo ono reklama za Vegetu, nego da se i domaćice nauče tom receptu. Tako da su, mnoge su i čekale pred ekranom i pisale te recepte. Onda smo i pripremali uvijek jedan lijepi stol gdje se to jelo serviralo. Dakle, to je isto bilo ovako edukativno, da kažem, da se vidi kako lijepi stol izgleda. Danas imate više zabavnih emisija koje se tiču ovih programa na televiziji, a ima i vrlo ozbiljnih. Ja ne bih sad kritizirao one loše, ali ima jako lijepih koje ja volim da pogledam. A ono što sam na početku rekao, sad svi kuhaju. Nema televizije koja nema sebi u svom programu jedan gastro show. Teško li je da se ocenovat zgotvenite jadanje? Pa, znate šta, nas je uvijek u žiriju za 5 ili 6 sudaca. Ponekad ima nekakvih, i među nama nekakvih razlika u pogledu na jelo. Po VAKS-u, dakle po svjetskom udruženju šefova kuhinja, ako su neke velike razlike, onda mi onaj koji je dao najveću ocjenu i onaj koji je dao najnižu ocjenu eliminiramo. Onda uzmemo oni koji su u sredini. Ali do sada nije bilo nesporazuma. Ali, znate, to moram reći, jedan veliki problem kod kolega, da se ovako izrazim, kod kuhara, ne smiju biti sujetni. Ne smiju da kažu, o, ja sam najbolji, ja sve znam, evo, ja sam već u godinama i sa ovim dolaskom ovdje sam probao neka jela koja nisam imao prilike prije vidjeti. Dakle, uvijek se nešto nauči. U ovoj struci se uvijek nešto može naučiti. Da. Uopšto čovjek se uči, dode kaže. Tako da. Je. Vi blagodaram za ovaj kratok razgovor i se nadam vam da kubavo pominuvate vo Strumica. Hvala vam lijepo. Da se spajaju jedan zakon koji je održavan.